Во понеделник во 12 часот во културно-информативниот центар во Скопје, тоа е поранешниот салон 19-19, спроти влезот во подземната гаража во градски трговски центар, ќе се одржи една голема трибина која ќе, за која се дискутира за проблемот што грците го имаат со нашето име и за можни излезни решенија околу тоа како е дојдено до сето ова, кој е грешникот што не го направи, што не стави во оваа ситуација, кој и како е тој што треба да не извази од сето ова. Тоа ќе е една трибина на која се поканети редица професори, Виолета Ачковска, Георги Иванов, Далибор Јовановски, потоа е тука режисерот Борис Дамовски, драгата колешка Мирка Велиновска, тука е аналитичарот Емилија Гелева. Така да, отворена е за јавноста, влезот е слободен, може да ќе биде интерактивно, ќе може сите да се дискутираме и да видиме на што сме. Искрено ви кажам, минатиот петок ми збопти се од онија вештачки платформи што ги организира Трифун, а ги води Фрчко заедно со Раде и со уште по некој тамо. Овдека вистинските научници кои вистински ја согледуваат оваа ситуација и кои се македонски предодредени, кои се национално одредени, кои се непредавнички позиционирани, ќе можат јавно да ги кажат своите ставови, па така сите што сакаат да ги поканувам да дојдат. Значи 12 часот понеделник во културно-информативниот центар.